во оној момент кога ќе свати дека премногу му е застапена контролата, да речам, и недавањето слобода на луѓето, и кога ќе почне да си дозволи да се ослободи со реченицата: „Па добро, нека згреши, ама ќе го оставам, нека ги направи работите како што мисли.“ И во тој момент кога ќе се осигура дека и без неговите дадени инструкции, некогаш сигналот знае да биде неможност некогаш да даде инструкција, па ќе види дека работава и без негова дадена инструкција или без негово неизино, неважно физичко присуство си извршила како што треба, почнува вистинското ослободување и препуштање на ингеренциите, односно секој да си ја изврши својата функција без да има она класично мешање или класична контрола во работењето. Во оној момент кога ќе свати дека премногу му е застапена контролата, да речам, и недавањето слобода на луѓето, и кога ќе почне да си дозволи да се ослободи со реченицата: „Па добро, нека згреши, ама ќе го оставам, нека ги направи работите како што мисли.“ И во тој момент кога ќе се осигура дека и без неговите дадени инструкции, некогаш сигналот знае да биде неможност некогаш да даде инструкција, па ќе види дека работава и без негова дадена инструкција или без негово неизино, неважно физичко присуство си извршила како што треба, почнува вистинското ослободување и препуштање на ингеренциите, односно секој да си ја изврши својата функција без да има она класично мешање или класична контрола во работењето.